Приказна за Златокоса. Во едно мало кралство се живееле еден крал и една кралица. Но еден ден си добиле бебе и си го нарекле Златокоса. Но тоа бебенце украла вещерката. Затоа, бидејќи кралот и кралицата, што го заборавиле ветувањето на вещерката. Тоа било дека штом ќе се роди тоа бебе, ќе го даде на неа. И вещерката рекла: никогаш нема да ви го вратам бебето. Ха-ха-ха-ха-ха! Потоа, но за неколку дена тоа бебенце што било некогаш порасло. И вещерката се вратила од пат и рекла: Златокоса, пушти ја својата златна коса. И Златокоса ја пуштила својата златна коса, па вещерката се качувала и најнакрај се качила нагоре. И рекла: јас ќе отидам да берам јадење. Златокоса рекла срамежливо и тивко: добро. И си рекла Златокоса: оф, да има некој да ме спаси, оф, леле, и запела. За некогаш бев малечка јас. И принцот рекол: уф, колку е убав тој глас, од овде допира. И кога дошол до замокот, видел една принцеза. И Златокоса рекла: принцу, о мој принцу, само да можеш да ме спасиш, но доволно ми е што вещерката оди по мојата коса. Чао. И принцот рекол: не ти го знам ни името. И таа рекла: моето име е Златокоса, сега ајде, оди се пред да се врати вещерката. И принцот си отидол па после вещерката дошла и рекла: Златокоса, што правеше на тие 9 минути кога јас бев да да берем јадење? Таа рекла: си правив муабет. Потоа вещерката рекла: со кој си правише муабет? Овде нема никој друг освен тебе и мене. Таа рекла: со еден принц. И вещерката рекла: со еден принц, а? И ја зела ножицата и ја пресекла целата коса одеднаш. Потоа принцот дошол и рекол: пушти ја мојата принцеза намира, ти лоша вещерке. Вещерката рекла: значи ти ја вознемируваше мојата принцеза. Не разбираш само мојата. И принцот ги слевнал доле и почнал да се карале. Се карале, но во еден миг вещерката се претворила во вила. Потоа принцот прашал: како ти беше вещерка? Мајка ми ме беше вещерка и ме претвори во вещерка. И вилата рекла: абракадабра, нека на Златокоса и порасне пак косата. Потоа вилата рекла: се ќе ви растежа.
Кога бев мала, майка ми ме претвори во вештарка и така се случи, рекла вилата. Потоа принцезот и принцот дошле во кралството. Кралот и кралицата рекле: "Оф, леле, убава принцезо наша, како се врати Бога ми?" Принцезата рекла: "Ме спаси овој принц." Принцот рекол: "Вашиот замок заслужува да биде најубав." И принцезата рекла: "Може би треба да ги ставиме украсите." Ги ставиле овие украси и принцот и принцезата се венчале и сите си живееле среќно до крајот на животот. Браво! Дојде крајот на приказката. Чао! Чао!